доколку на работничка и одобрено боледување поради патолошка бременост, бременоста може да се прекине и пред почетокот на користење на отсутството од работа поради бременост, раѓање и отсутство, со цел за користење на неискористениот или целиот годишен одмор, при тоа прекинот не треба да влие, односно треба да се има сметка за понатамошната бременост. Меѓутоа, тука треба да се има во предвид дека пред завршувањето на отсутството од работа поради бременост, раѓање и отсутство, кое ќе заврши до 30 јуни наредната година, неискористениот дел на годишен одмор за претходната година може да се користи до 30 јуни наредната година.